Технологијата за следење на движењето, која што на големо се користи во електронските игри, ги регистрира движењата на телото на екран. Играчот стекнува чувство дека е транспортиран во поинаква реалност. Двајца пронаоѓачи во Британија го употреби овој феномен за невидливи тапани, наречени аеродрамс. Камера усовршена за ловење на брзи движења ги следи маркерите на палките и на чевлите и ги претвора во звуци. Едниот од пронаоѓачите, Ричард Ли, вели дека системот прави градација на силината на ударот. Реагира изворедно. Потребно беше многу истражување за да го намалиме времето на реакцијата и за продукција на звукот, што прави како да удирате на вистински тапан. Швајцарски научници пак работеле на исконскиот сон на човекот да лета како птица. Прикачен на симулаторот наречен Birdly со виртуелни очила, но и со вентилатор кој што му дува воздух в лицето, човекот има чувство дека лета со крилја наместо со рацете. Членот на екипата која што работи на проектот, Фабиан Троксснер, објаснува додека лета во виртуелната реалност. My arms are now my wings. Рацете ми се крилја, целата платформа ја контролирам со нив. Може да спуштам надолу, наголе, да свртам во друга насока. Развивам брзина со мафтање на крилјата. Вели, Birdly може да стане популарна видеоигра, но и корисна алатка во едуцирање на јавноста. Како е да се биде птица?